На иницијатива од пратениците доктори на ВМРО ДПМН, а со поддршка и од останатите пратеници од партијата и коалицијата за подобра Македонија, ВМРО ДПМН во Собранието на Република Македонија поднесува закон за докторска дејност. Од ВМРО ДПМН посочуваат дека како најголема придобивка од донесувањето на овој закон е предвиденото вреднување на докторскиот труд, односно утврдување на висината на платата преку колективен договор, која што би ја земале општите доктори и докторите специјалисти од примарното, секундарното и терцијалното здравство. Со овој закон се предвидува платата на докторите специјалисти да изнесува 4,5 просечни плати или 100.000 денари нето плата, додека пак платите на општите доктори да изнесуваат 2,5 просечни плати, односно 56.000 денари нето плата. Покрај утврдување на висината на платите на специјалистите и општите доктори, со овој закон нудиме и системско решение со кое ќе се подобри квалитетот на здравствениот кадар, квалитетот на здравствените услуги за граѓаните и ќе се спречи одливот на здравствените мозоци во странство. Исто така, важно е да се напомене дека овој закон е работен во консултација со Лекарската комора, Сдруженијето на лекари и Синдикатот за здравство. Пратениците од ВМРО ДПМН и коалицијата истакнуваат дека со ова законско решение најмногу добива македонското здравство преку поквалитетни услуги на докторите и посветеноста во однос на докторите кон пациентите. Бидејќи во предизборието од страна на СДСМ на оваа фела и се ветуваа промени во работењето и валоризацијата на трудот на докторите, ние како ВМРО ДПМН сакаме да го дадеме нашиот допринос со овој мотивацијски и стимулативен закон, како конструктивна опозиција, се со цел да се подобри дигнитетот и достоинството на оваа фела. Сакам да нагласам дека со овој предлог закон се заокружува еден огромен пакет на мерки на ВМРО ДПМН за подобрување на здравството во нашата држава, каде покрај инвестициите во набавка на современа опрема на сите здравствени установи во Република Македонија, реновирање и изградба на нови здравствени објекти, стручната доедукација на кадрите во Република Македонија и странство и мотивацијата на здравствениот кадар, се со цел поуспешно и поквалитетно здравство за граѓаните на Република Македонија. Од ВМРО ДПМН изразија надеж дека парламентарното мнозинство на чело со СДСМ ќе го поддржат овој закон поради тоа што беше ветено од нивна страна во предизборниот и постизборниот период.